Добар ден, почитувани македонци. Денес ме нафарма кај нашите македонци Орде и Цана Велески, така во Иден парк, тоа е северно Мелбурн, кај нивната фарма, кај што се производува органско овоше и зеленчук. Ние чест и задоволство тука да присуствуваме за да и да видиме една реалност. Ова е огромно место каде што се насадени многу илјадници пиперки, бостан, домати и така натака. Ке имате можност сите што се заинтересирани да дојдите на ова место, на ова фарма. Има лути пиперчина, има ками пиперки, ке има пиперки за сушење, за ајвар кој сакат, за печење пиперки има. Има домати, има бостан. Фармата на Орде и Цана Велевски се наоѓа на адреса 450 Fifth Avenue во Иден парк, Викторија. Телефонските броеви се: телефонот на Орде е 0413-711-964. Телефонот на Цана е 0429-451-465. Погледнете какви пиперки имаат на ова фарма. Овие наскоро ќе бидат и црвени, овие се за ајвар.